Пингпонгарите на Универзитетот Гоце Делчев прикажаа одлична игра на последното државно првенство за сениори и сениорки, кое се одржа минатиот викенд во спортската сала Јордан Мијалков во Штип. Во надпреварите во двојки, Петар Костовски и Филип Костадиновски од клубот на Угада го освоија второто место. Во финалето, тие силите ги измерија со Кристијан Станојковски и Джоко Јочковски. Во мешани двојки, Петар Костовски и Ана Станојковска се покажаа одлично и го освоија третото место во оваа категорија каде што имаше доста силна конкуренција. Сениорски првци на ова првенство се Кристијан Станојковски во машка конкуренција и Амелија Уце во женска конкуренција. На 23-тото државно сениорско првенство беа присутни повеќе од 80 спортисти. Над 60 се во машка и околу 20 пингпонгарки во женска конкуренција. Првенството беше организирано од страна на пингпонгарскиот клуб на Универзитетот од Гоце Делчев. Пингпонгот во Штип завршува во првата фаза од она која што беше зацртано како стратегија на универзитетот, а тоа е да се обезбедат оние основни услови за одржување на пингпонгот. И како што можете да видите, оваа сала е веќе во користење на пингпонгарскиот клуб и од септември понатаму ќе биде само за два спорта, а тоа е пингпонгот и кошарката и најверојатно каратето. Втората фаза е полупрофесионализација на пинг-понгот, во која што е направена веќе и стратегија од страна на Универзитетскиот спортски центар и најверојатно тоа ќе започне од 2015-2016 година. Ова е последна манифестација за оваа сезона. Следува заслужена пауза за пинг-понгарите, а од септември започнуваат редовните надпреварувања.